Здраво, јас сум Иван Мишов и имам 16 години, а во Монтесори идев од 3 до 6 години. И се сеќавам како мал дека воопшто не сакав да идам у градинка, но во Монтесори едвај го чекав денот за да отидам таму и да се дружам со сите деца што беа таму. Атмосферата таму беше убава, наставниците беа многу добри, ни кажуваа за многу работи, не научија, ни даваа многу логички задачи, истовремено интересни задачи, кои ни помагаа. Па, од Монтесори имам многу убави спомени кои ми остаиле убав впечаток и уште се сеќавам на нив. Учевме за природата, за растенијата, за билките, за сите тие работи. Исто имавме и активности надвор од школото. Идевме во разни училишта за фудбал, за кошарка, за ракомет и на сите тие спортови имавме и тренери кои ни кажуваа како да водиме топка, дали со нога, дали со рака, како да шутираме у голови. И, да. И во зоолошка исто така идевме, ги гледавме животните, учевме за животните. И за на наша возраст тоа беше многу големо искуство. Посетата на Монтесори центарот имаше големо влијание во детството, а можеби и сега, и тоа е поради методите на решавањето на задачи кои ни ги даваа. Поточно ни даваа задачи, ние требаше тоа сами да го најдеме решението и, односно, нели, да outside the box размислување. И тоа всушност многу ми помогна во основно и во средно образование. И се надевам ќе ми помага и во иднина уште. И затоа го препорачувам Монтесори центарот на сите деца. И да.